Стадион. Емисија за вашата вистина. Борче Хаджиев, директор на фондот за депозити. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Добар ден. Слушнавте малку и од разговорот. Борче Хаджиев, млад, надежен кадар од Струмица. Барем за оваа институција, Заев можел да ја промаши Струмица. Вака да ве прашам. За овој фонд, за жал, сега станува актуелен, бидејќи многу малку се знае. Треба многу повеќе јавност и превентивно делување за луѓето да знаат како да се однесува. Еден слушател спомена, на самата банка пишува доколку пари се гарантирани и за нив гарантира државата ги исплаќа преку фондот. Треба тоа да се повторува. Треба да кажувате совети дека се признаваат и се враќаат до 30.000 евра по лице. Ако некој штеди повеќе пари во банка, нека ги распореди во кошничка на повеќе членови од семејството. Тогаш, ако се четворица, може 120.000 да му се вратат. Или да ги распореди заради поголема сигурност по други банки. Повелете, Хаджиев. Прво поздрав до гостинот и поздрав до слушателите. За жалост, Оле, граѓаните не се добро информирани со законот за фонд за обештетување депозити. Фондот им доставува редовно на банките дописи кои треба банките задолжително да ги имаат на шалтерите, кои укажуваат дека депозитите се обезбедени до 30.000 евра во денот за противредност по лице во банка. Тоа значи едно лице во една банка до 30.000 евра. Ако имат членови во фамилија, сите по 30, сите се обештетуваат. Кои депозити се обештетуваат? Сите средства кои ги има клиентот во банката, дали се на трансакцијска сметка, дали се пари како штеден влог, денарски или девизен, дали девизни приливи на физички лица, значи сите заедно до 30.000 евра. Тебе, во овој случај имало околу 780 луѓе кои имаат над овој лимит и тие фондот не ги опфаќа. Може би фондот во иднина треба да преземе некои промоции за граѓаните да знаат доколку се обезбедени средствата. Ние минатата година имавме неколку настани на таа тема со цел да го презентираме фондот и да дознаат луѓето доколку се обештетува. Нова година со пандемијата бевме ограничени и такви настани не одржа. Порано не евро, дали нов. Со Евростандард банка како што ја требате? Парите се префрлени, изврени се банките? Со Евростандард еве веќе 4 дена тече исплатата, во вторник почне исплатата и мислам дека над 50% од сумата веќе депонентите имаат повлечено. Значи се исплатени 50% од средствата. Парите се сите веќе пуштени кај банките и секој веќе може да ојде да се ги подигне. До вчера над 50% имаат подигнато средство. Дали има долгови од предходните пропаднати банки? Дали се е исплатено? Во историјата на фондот има 11, досега има 11 различни настани, од кои 99% се исплатени. Тој 1% е депоненти од последната македонска банка, тие кои се уште не дошле да се ги подигнат парите. Еве, сега ја апелирам, ако некој слуша, тоа е било пред 13 години, но се уште има депоненти кои не се дошле да се ги вземат парите. Тие се околу 1%. Фондот е формиран како акционерско друштво од банките, подоста станува државна институција. Кој располага со капиталот? Кој го управува? Да, фондот е формиран во 97-ма, најверојатно после САД, по инициатива на банките, како акционерско друштво. После во 2000-та година преминува во собственост на државата. Со капиталот на фондот располага фондот. Тој е резервен фонд кој се акумулира со премија која ја плаќаат банките. И фондот го менеджира тој резервен фонд и има приходи од инвестиции фондот ќе ги прави.
Ало? Ало? Велам, инвестирате само во државни записи, смеете според закон? Да, според закон за фонди смееме само во карти од вредност по најнизок ризик. Во моментот само во државни записи. 99% од портфолиото на од средствата на фондот се во државни записи. Со колкав капитал располага фондот во моментот? Во моментот има инвестициско портфолио некаде околу 17,5 милиарди денари. Борче Хаджиев, директор на фондот за депозити. Благодарам за гостувањето. Имате ли прашање за Костовски? Не, немам прашање. Го поздрави. Благодарам, поздрав. Стадион. Емисија за вашата вистина.